go down and say your peace. Bring back your... Същината на убавото е единствено в различностите, а не в личностите. Тие различности се причина повеќе за нашиот заеднички успех. Ова е вистински начин за меѓуетничка интеграција. А сега уживајте во убавата музика под менторство на професорот Христо Лазаров. Thank you.
Oh,
Thank you.
Happy ways.
Thank you.
каде ќе може да го добиете првиот број од билтенот на нашето училиште, со која заокружиме годината што изминува и сведочи за ова што сме ние. Ви благодариме на присуството и ви честитаме.
празници.